Gledajte kako Petrinjan igrao, gonadobomija ovaj tehnički kiks na organizatora od nove natprovara. Sedmo, Sega završuva dilemata da li neko postoji, kako postoji, pod kojim i ova je sportska arena, ova je sportski teren. Makedonija je 11-ta, spored rankingu, ti je apsolutan favorit i za plasman na ušteden golem, rekao sedmi nastan, imame tri evropske prvenstva, tri svetske imame, outsider protiv sebe, Megito, nikako ne smejeme da se opuštime. Grci ti pokažava to ovo prvi od peć, Megito, go uspevame da go implementirame kvalitetot rejtingot i so izdanije bez vistinski osjećaj, sepak uspevame da je pobedime Grcija. Ovde u arenato Boris Trajkovski, u jedan veličestven ambijent, očekuvame i pobeda, i kvalitetna, i atraktivna, i ušte jedno golemo slavije, ova arena vo juni bilo postojano u ovakvom dekoru. Беше Кале, Борис Трајковски го презеде тој епитет вулкан на македонскиот ракомет. Ајме го и составот, изборот на Ивица Обрван. Нема разлика од оние 60-ми на Вати, на Митрецки и Ристовски на голманските позиции. Манасков, Угринец, Стојлов, Лазаров, Филип Талевски, очекуваме негово деби на овој натравар. Милкуловски, Марковски, Златко Мојтовски, Димовски, Прива, Георгиевски, Лазаров и Ојлевски. Evo je sostavot na Grcija, govori se Georgijadis, Igor Bumis, Kotlap, Laskas, Mastorajanis, Zampunis, Malios, Evangelidis, Salvanos, Papadopoulos, Ciras, Papadionisiu, Caco, Marango, Arakakopoulos, Milonjas i Delianis. To je izborot na grčkiot selektor. Moleka, evo je prvite sedmorki se nazirat, nije sme vo defanziva, vo првиот напад на грците, Георгиевски е со Миркуловски, со Стојанче Стојлов, со Велко Марковски, Јоновски, главните во дефанзива и со Мановсков на голот е Борко Ристовски. Грците тргнуваат во напад. Одбраната секако треба да има клучен удел за да има лесни голови, за да има многу атракција. Овие момчиња во црвено-жолта комбинација се гаранција за, веруваме, квалитетен натпревар, натпревар што ќе се памети. Се сеќава теронот било против Исланда, практично на отворањето на овој величествен спортски храм, а очекуваме денеска да се повтори еден таков резултат, една таква игра. Еве сега прво земена топка Миркуловски, веднаш форсираме полу контра кон Георгиевски, но успеа да се врати на време, Пападопулоса да пресече ова акција, останува 0-0. 40 секунди Грце тргуваат во нов напад. Мастрогианис е на централата бековска позиција, Евангелинис. Ова е искусна постава на грчката репрезентација што се создаваше таму